близнаци. Првата детска амбасада во светот Меѓаши реагира во врска со информациите за иселување на ромите кои живеат под мостот Близнак во општина Аеродром. Во 2005 година Министерството за труд и социјална политика донесе стратегија за ромите во Македонија, во која една од целите и подобрување на условите за домување преку инклузија во урбаните планови на населбите кои се надвор од нив и избегнување на геотизација. Во случаите кога иселувањето е неопходно, тоа треба да биде амортизирано со други помошни мерки, примена на легални гаранции за заштита на правата, како и постоење на избор за други алтернативни сместувања. Секако, кога зборуваме за рушење на живеалиштата, не треба да заборавиме дека таму живеат луѓе, цели семејства кои имаат и мали деца, велат од Меѓаши. Детската амбасада Меѓаши по повод изјавата која што имаше дадена општина Аеродром во врска со селењето на ромите под мостот Близнаци, испрати реакција до медиумите, бидејќи општина Аеродром повикуваше други институции и организации да помогнат во решавањето на овој проблем, меѓутоа тие предлагаат еден поинаков пристап. Нивната цел е да се иселат тие граѓани и да ги нема од општина Аеродром. Меѓутоа, ние посетуваме дека сепак општина Аеродром не ги изнесува сите факти. Таму има луѓе кои што живеат и по 10 години, постојано се рушени од општината Аеродром, меѓутоа тие остануваат на таа територија, значи под мостот Близнаци во така нареченото картон мало, односно дупките, само го променуваат позицијата. Начинот не е овој начин на решавање на тој проблем, а сепак треба да земеме предвид кога се рушат тие населби дека тука се работи за луѓе со семејства и пред се деца. Ние имаме секојдневен контакт со децата, бидејќи од децата од тие семејства ние ги опфаќаме преку нашиот дневен центар за деца на улица и сме добро запознаени со оваа проблематика уште од поодамна. Апелиравме до општината уште тогаш да најдеме некој решение, меѓутоа општината немаше слух и сега ова изјавата во весниците беше само последица на нивниот став кој што го имаме. Ние упативме информации до други надлежни институции за да овој прашање го решиме на повисоко ниво, бидејќи тоа е единствено излезно, меѓутоа не со рушење на тие луѓе, да се најдат некои други начини, да им се омозможи живеалиште и да не ги рушиме постојано, да не им го скратуваме правото на живење. Ромите кои живеат во оваа картон населба велат дека немаат друго решение освен згрижување да побараат во Катланово. Нивните деца воопшто и не знаат да читаат и пишуваат, немаат услови да посетуваат основно образование. Република Македонија како потписник на Конвенцијата за правата на децата не треба да заборави дека едно од тие права е правото на домување. Со постојано рушење на овие живеалишта се невозможува правилен развој на децата и им се скратуваат многу права. Проблемот не се решава со рушење, туку само се наметнуваат дополнителни проблеми. Состојбата со живеалиштата во така нареченото картон мало треба да се решава соодветно на стратегијата за ромите.